Изгледа дека не недостигаат таленти кои добиваат шанса да потпираат еден од столбовите на државата. Тие, како и досега, мошне стручно ја елаборираат состојбата, покажуваат посветеност и лидерство, посочувајќи каде лежи зајакот. Виновни се сите системски проблеми што доведоа до таква состојба. Тоа мојата перцепција за таквата состојба. И наистина е разбирливо, а што друго би било виновник за проблемите, освен самите проблеми. Не тој што ги создава, туку проблематични се проблемите. Начин за утврдување лична одговорност не постои, освен пред огледало или во очите на соработниците, што се има покажано прилично успешно. Велиме, никаде не одговараат, нема никаква одговорност. Повторно ќе речам, значи, и тоа го тврдам дека е така. Како судија одговарам. Јас одговарам како судија. Е, сега ќе речете каква е таа одговорност? Одговорност пред сам себе како судија, одговорност пред моите колеги. Јас сум избран од колеги, ја ги претставувам колегите судии. И нема неодговорност. Имајќи ја предвид перцепцијата на јавноста за судството, овој концепт покажува одлични резултати. Тие би биле подобри ако некој постојано не се обидува да им дошепнува како да грабаат напред. Оние што не стасале до тоа ниво со право може да се чувствуваат обесправени. Треба да се чуе нивниот апел и да им се пристапи. Мора да ви кажам дека за мене лично, како Сашко Ѓорѓиев, како претседател, како судија, ниту сум имал влијание, ниту сум дозволил да имам влијание. Ама да кажем уште една работа. Ниту имам понуда за влијание. Тоа мора да ме разбере јавноста. Јас немам понуда за влијание за да прифатам влијание. Можеби има причина зошто се чека. Веројатно затоа што не е до крај завршена процедурата. Но со оглед на апсолутното непознавање на терминот за електронското банкарство, веројатно и не е дотолку проблем исплатата, наместо да биде пендинг кај тромата администрација, да се врши и во кеш. Значи, веќе ви кажам, јас сѐ уште не сум депонирал потпис заради административни работи со токинг, со токинг, со токинг, со сето тоа во службите. Тоа може и да се претпостави колку е небитно, бидејќи покрај дилемите во јавноста околу законитоста на разрешувањето на Дамева, па и тужбата пред Управниот суд, важно е единствено кој ја запоседнал фотељата и кој владее. Јас ќе речам само дека на првата седница, која што јас располагав со неа, јас располагав, располагав. И на крајот, за тоа на каков начин се располага со судството, кога освен задоволување на политичките и бизнис апетитите, шефовите на правораздавачите мораат да посветуваат внимание дури и на тоа за кого каква посебна правда треба да има. Значи, многу сме сложени. Имаме тука национални прашања, каде што имаме, нели, од колеги кои што се од албанска националност. Јас сум влав по националност, треба и за мене внимание во тој дел ако ги гледаме. Креирањето сложени мелодрами од едноставни претстави веќе никого не тангира. Не е важно кој од каде е, туку дали ја дели или ја узурпира. Не претставата, туку правдата.